Ова е еден од најстарите објекти, можеби и во најлоша кондиција во државата, кој што започнавме да го реконструираме и навистина работиме на една темелна и квалитетна реконструкција на целиот овој објект. Ако имате во предвид факт дека еден дел од зградата е изграден некаде 1929 година и скоро 50 години немаме, во последните 50 години немаме никакви реконструкции или многу мали реконструкции на овој дел, покажува дека навистина треба сериозно да се зафатиме со реконструкција и токму заради тоа сме посветени во овој период, покрај другите објекти кои што ги работиме на територијата на целата држава, да го завршиме и објектот на секторот за внатрешни работи во Куманово. Ние очекуваме дека во рамките на предвидените рокови, некаде најдоцна до 1 август, да заврши целосната реконструкција. Тоа значи промена на кровната конструкција на секторот за внатрешни работи во Куманово, изработка на термичка фасада, промена на сите прозорци со нови ПВЦ прозорци, реконструкција на сите тоалетни јазли, реконструкција на подови, реконструкција на внатрешноста на објектот, целосна реконструкција на инсталациите, значи електрична инсталација, водоводна инсталација, канализациона мрежа и паралелно со ова се подготвува гасификација на секторот за внатрешни работи во Куманово. Денеска е Меѓународен ден на енергетската ефикасност и токму по тој повод сакавме да извршиме увид во работењето, заради тоа што најголемиот дел од зградите кои што ги реконструираме, ги реконструираме со квалитетни материјали, материјали кои што се добри, односно материјали кои што одговараат на заштита на животната средина и на здравјето на граѓаните и материјали кои што нудат енергетска ефикасност.